Големи камења поставени на шините на железничката пруга кај Тетово за малку ќе предизвикале излетување на локомотивата на возот кој сообраќал од Скопје кон Кичево. За среќа возот не излетал од шините, но оштетен е предниот дел на локомотивата, соопшти Центарот за управување со кризи. Во Тетовската полиција вела дека кај нив ваков случај не е пријавен, истото го тврдат и на железничката станица во Тетово. Според евиденцијата на секторот за внатрешни работи Тетово, ова е 12-ти инцидент забележан од февруари до сега. Покрај поставување камења, полицијата регистрирала и каменување на возовите. Во март, еден од фрлените камења погоди и патник во возот, кој се здоби со расекотина на главата. Од Тетовската полиција вела дека тешко оди откривањето на сторителите. Преку сведочењата на патниците, дознавале само дека деца најчесто стојат покрај пругата и кога ќе фрлат камен, бегаат од местото. Инцидентите најчесто се случуваат на премините кај селата Джепчиште и Брвеница.